Поминува речиси една година од власта на СДСМ и на виделини излегуваат лагите и манипулациите кои Зоран Заев им ги кажуваше на граѓаните во текот на кампањата. СДСМ во кампањата ветуваше дека два пати годишно ќе се зголемуваат пензиите. Поточно, во нивната програма се вели дека два пати годишно пензиите ќе ги зголемуваат согласно порастот на платите и трошоците, а на крајот на годината владата ќе носи одлука за вонредно зголемување на пензиите. Да го погледнеме видеото. Нема никогаш повеќе да ве лажеме со 400, 600 денари, 500 денари, покачување 4%, 5%. Не. Ќе создадеме Совет за јавна потрошувачка, во кој што ќе доминираат во одлучувањето пензионери. На секој 6 месеци ќе правиме пресек на покачувањето на цените на мало. Ако тие се покачиле за 20%, пензиите ќе се покачат за 20%. Ако се покачиле за 5%, за 5%. Заев или не пазари во дуќаните, или не сака да ги види секојдневните поскапувања. Изминува една година од владата на СДСМ, ветувањата за пензионерите не се реализирани. Покачувањето за пензионерите го нема. Минатата година седна на владините фотели на 1 јуни, пошто направија и ребаланс на буџетот. Но во ребалансот на буџетот го заборавија ветувањето за вонредно зголемување на пензиите на крајот на годината. Уште едно ветување за пензионерите кое не е остварено. Дополнително, животниот стандард на пензионерите се намалува. Трошоците за живот и цените на малопродажбата во континуитет се зголемуваат во изминативе месеци. Само во јануари годинава, споредбено со јануари минатата година, се зголемени за 1,1%, а цените на мало за 2,3%. Ова значи дека со зголемувањето на трошоците, граѓаните треба да издвојуваат повеќе пари за купување на истите производи кои биле дел од нивната основна потрошувачка кошница. Наместо покачување на пензиите, сега се случува намалување на нивниот стандард, односно реално нивно сиромашување. СДСМ нема пари да има пари да вработува советници во владата и во министерствата со договори на дело во изминатиот период, а нема пари за да им ги зголеми примањата на пензионерите. Владата на Зоран Заев и СДСМ направија задолжување по разни основи во висина од 1,5 милиарди евра од денот кога стапија во функција до денес, а не најде за сходно да започне реализација за ветувањата на пензионерите. Ова само ја покажува негрижата на владата предводена од Заев за пензионерите кои се меѓу најранливите категории. Со тоа што не ги исполнуваат ветувањата за пензионерите, владата само покажува дека не се грижи за граѓаните, туку само за своите теснопартиски интереси. Благодарам.